Покрај сите овие тешкотии кои ги напомена претседателот, Работнички во овој момент сме горди да кажеме дека е на прво место во Македонската лига, која што го заврши првиот циклус, и со само еден пораз. За разлика од минатата година во овој период, кога беше петти, со седум победи и исто толку порази. Меѓутоа, Работнички оди понатака, Работнички сега се подготвува за потешкиот дел, така, за Суперлигата, која што се надеваме ќе заврши со финале во плейофот меѓу двата најпознати клубови во Македонија, а кое прво дерби ќе се случи утре и се надеваме дека утре ќе биде празник за кошарката во Македонија. Се надеваме дека сите фанови, сите навијачи, сите љубители на кошарката ќе дојдат и во еден мирен, достоинствен натпревар ќе победи подобриот. Работнички и МЗТ се ривали, меѓутоа тоа не значи дека ние треба да завршиме со насилство и сите оние немили сцени. Значи, повторно ги повикуваме сите фанови во фер и утакмица која што ќе биде за пример и празник за кошарката да победи подобриот.